Обука за познат работодавач е една од активните мерки и политики на вработување. Пријавувањето е во тека, обврската на работодавачот е половина од овие лицата задржена работа со полно работно време во трајање од 6 месеци. Сите заинтересирани работодавачи кои имаат потреба за вработување на соодветни лица кои се дефицитарни на пазарот на трудот, да ги ангажираат на обука во трајање од 3 месеци и да се пријават по нашите работни клубови во Центарот за вработување и во Центрите за вработување во Република Македонија. Истовремено, значи, како што тече мерката за работодавачите, активните баратели на работа со статус 200 им овозможуваме да се пријават во нашата агенција за мечирање, односно спојување помеѓу работодавачот и соодветното лице кое што соодветствува со своите квалификации. По завршување на обуката, работодавачите имаат обврска да вработаат 50% од вклучените работници во обуките, а исто така работодавачот е обврзан да на вработените лица да ги задржи со полно работно време во рок од 6 месеци и да достави до АВРМ месечни евидентни листи за редовност. За време на обуката, Агенцијата за вработување на Република Македонија исплатува парична помош во износ од 5700 денари по лице, со вклучено осигурување во случај на несреќа при работа и професионално заболување. Олеснителна околност за работодавачот е доколку вработи, односно обезбеди од 1 до 3 лица присуство на обука, му се дотира 4000 денари, доколку работодавачот пријави 4 до 6 лица на обука 7400 денари, доколку вработи или обезбеди лица од 7 до 10, значи 13600 месечно. Во тек е и мерката за субвенционирано вработување на корисници на социјална помош, подсетува Трифуновски. Во оваа мерка, значи, се повикуваат сите заинтересирани работодавачи кои имаат потреба за вработување на евидентирани невработени лица во АВРМ, активни баратели, значи, да ги повикаат и вршиме спојување, значи, корисниците на социјална парична помош и работодавачот ќе добијат месечна субвенција во висина од 17000 денари по вработено лице, значи првите 6 месеци, односно 14000 денари бруто месечна плата по вработено лице на месечна основа, како и дополнителни 3000 денари месечно за секој вработен во периодот од првите 6 месеци, кои се наменети за покривање на трошоци за обука и материјали. Работодавачот нема да смее на вработените да им исплаќа пониски плати од договореното во тие 6 месеци, а по истекот на тие 6 месеци во периодот на субвенционирано вработување. Пријавувањето за користење на мерките за обука кај познат работодавач и субвенционирано вработување на корисници на социјална помош до 25 јули. Нив можат да ги искористат лицата кои се регистрирани во Агенцијата за вработување како активни баратели на работа.